2020 беше многу тешка година за сите нас, не само за одредени луѓе, туку за целиот свет. Се надевам дека што поскоро ќе заврши ова лудило и дека ќе се вратиме сите во нормала. Книгата во 2020 година одигра голема улога кај сите нас. Многу повеќе се чита, бидејќи сите имаме повеќе слободно време да поминеме дома. И мислам дека луѓето покрај романите кои што, нели, се најчитани книги во денешницата, мислам дека се почесто и почесто купуваа и готвачи, готвеа домашни рецепти и ги споделуваа на социјалните мрежи. Омилена книга која што мене ми ја одбележа 2020 година беше „Што и да те прави среќен“. Честитка за 2021-та би била пред се многу здравје и се надевам дека што поскоро ќе заврши ова лудило и дека ќе се вратиме сите ние на нормалните животи како и пред 2020-та, што си функциониравме нормално.